Со намалувањето на температурата, особено во вечерните часови, поголем дел од граѓаните веќе започнаа со грејната сезона. Токму затоа денеска командирот на територијалната противпожарна единица Кочани, Благој Паунов, уште еднаш упати апел до граѓаните кои сѐ уште ги немаат исчистено оџаците да го сторат тоа, за да не се предизвикуваат пожари и други несакани последици. Бидејќи грејната сезона почна, сакаме да упатиме повторно едно потсетување до граѓаните на општина Кочани за чистење на оџаците на своите домови, а посебно за колективните домувања, каде што поставивме и писмени известувања, а сѐ со цел за поголема безбедност од настанување на пожари во текот на зимниот период. До сега имаме добиено известување од околу 60% од вкупниот број на колективните домувања за спроведување на оваа законска должност на граѓаните. И да се надеваме дека до крајот на месецот ќе се завршат работата и останатите. Според територијалната противпожарна единица, во текот на една година оџаците треба да се чистат најмалку два пати. Со овој апел се очекува да се подигне свеста кај граѓаните и да се намали бројот на интервенции од запалени оџаци во општина Кочани.